Почитувани граѓани на општина Босилово, драги сограѓани, денеска почнуваме со официјалната кампања за избор на градоначалници и на Совет за општина Босилово. Јас сум Зоран Зимбаков и сум кандидат за градоначалник од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата. По професија сум дипломиран геодетски инженер со 16 години работно искуство. Целиот свој живот го посветив на општината, со која ќе раководам после 15 октомври. Оженет сум и татко сум на две деца. Во општина Босилово работам речиси 11 години. Иако имав можност животот да го минам и во други градови, дури и држави, сепак одлучив да живеам и да се борам во оваа наша општина за подобрување на нашиот живот. Секојдневно, на директен начин, бев и сѐ уште сум вклучен во решавање на практичните проблеми со кои се соочувате. За жал, нив ги има многу. Сепак верувам дека сите заслужуваме да живееме нормален живот во местото каде што сме родиле. Затоа јас и мојот тим од советници ќе настојуваме сите да добиеме пристојни животи и услови во општина Босилово, да се намали разликата помеѓу градските и селските средини. Како градоначалник ќе се залагам целокупната урбана и рурална инфраструктура да ја прилагодиме на потребите на граѓаните. Затоа ќе градам одговорно и со мотив секој граѓанин да добие квалитетно решение за живеење. Иако живееме во општина со чиста вода и воздух, јас како градоначалник нема да дозволам да ги изгубиме овие квалитети. Ќе сторам сѐ што е во моја надлежност да го заштитиме здравјето на нашите жители. Исто така, сакам да знаете дека ќе се бориме да обезбедиме повеќе пари за развој на нашата општина. Тоа ќе овозможи повеќе пари и за секој од вас. Општина Босилово ќе биде општина за сите. Секој граѓанин ќе добие навремени, квалитетни и евтини услуги. На едно место ќе ги добиете потребните услуги и од локалната и од централната власт. Ќе воведеме и мобилни канцеларии, кои ќе ги посетуваат вашите села и ќе ве услужуваат. Ќе ја враќаме моќта на местните заедници, кои технички ќе ги опремиме и ќе го вратиме нивниот правен статус. Мојата визија за општина Босилово е да ја направиме урбана средина која одговара на 21-от век. Само со заедничка сплотеност на сите жители ќе обезбедиме заеднички и подобар живот. Како градоначалник ќе се залагам да живееме во општина со современ лик, препознатлива насекаде, во која живеат среќни и горди граѓани. Како мои приоритетни проекти кои се внесени во мојата изборна програма би ги спомнал следните: изградба на детска градинка во село Босилово, но и во другите поголеми населени места. Со ова, младите брачни парови ќе можат да се посветат и на други активности, а децата ќе се социјализираат. Изградба на локалниот пат меѓу селата Бориево и Колешино, изградба на енергетски независни училишта и замена на азбесните штетни покриви, изградба на повеќе спортски игралишта во општината и спортска сала во село Босилово, изградба на канализационен систем со прочистителна станица во село Робово. Ќе отворам пензионерски клуб и ќе изградам дом за стари лица, а ќе направам и отворен пазар во село Босилово. Реконструкција на локалниот пат Сарај - Просениково со изградба на нов мост на река Турија. Почитувани граѓани, ве повикувам на 15 октомври да гласате за мене, како иден градоначалник на општина Босилово и за нашата листа на советници за подобар живот во Босилово. Ви благодарам.